К15! Добар ден. Добар ден. Јас сум Тошо малерот. Имам еден голем проблем, батка, и ми треба совет под хитно. Кажи. Еве, веќе подугачко време, мислам дека девојка ми ме вара, а на тоа ме наведуваат повише знаци. И? Еве, на пример, стално кога барам на мобилен ми исклучува и после тоа е недостапна кога ќе побарам, минимум саат два. Понекад кога сме заедно и кога ќе изазвони мобилниот, ако земам ја да се јавам, исто некој ми исклучува од таа страна. А бамбе? Башка, у последно време почна нешто многу да искача сама. И сега ја викам сама ли, вика не, со другарки, викам со кои другарки? Наводно и биле колешки од работа што ја не ги знам. Разбираш, најверојатно за да не можам да проверам. Или, на пример, понекад ќе застанам пред нејзина куќа и ја чекам да го видам таксито што ја носи дома. Добро си направил. Али она, батка, се симења едно 100 метара пред куќа и другите ги пешачи. Најверојатно да не, а можда и не е такси. И сега? Не, баш пред неколку дена седиме така заедно. И ја го земав нејзиниот мобилен да видам колку е саат. И ова така хистерично почна да се дере. Почна ми се дере да не сум и чепкал по стварите. Разбираш? И батка, ради сите овие работи, да ти кажам, ја, еве, упорно се трудам да не сумњам. И најверојатно ради тоа што дубоко у себе и не ќем да верувам дека она стварно ме вара или дека има нешто. Али вчера, да ти кажам, дефинитивно ми пукна филм. И решив да извадам све на видело. Паметно. Земав, батка, и се паркирав едно стотина метра од нејзината куќа и сум се сокрил позади мојата кола од кој што имам најбољи преглед на целата улица. И чекам да ја начекам да видам после цела вечер ракање со кого ќе се врати. И така, батка, чекајќи, загледав у колава и гледам дека десната рат капна на задниот бандаж ми е рагјосана на три места. Не заебај. И сега сакам да те питам за савет, батка. Дали да купувам нова рат капна или старава кај што е рагјосана да ја истругам и да поминам со некој силиконски лак? К15!